Битолски камерен оркестар заедно со Наде Талевска, Ристо Самарџиев и Андријана Јаневска, Харис Џиновиќ, Никола Роквиќ се само дел од музичките ѕвезди кои што годинава од 18 до 20 јули ќе ги забавуваат гостите на Пиво фестивалот во Прилеп. Годинава организатори се Вајб Евент со голема поддршка на Општина Прилеп. Општина Прилеп, пардон, преку програмата за култура предвиде поддршка од 1 милион денари како потврда за континуираната поддршка што ја даваме за реализација на оваа манифестација. Ве уверувам дека градот ќе биде целосно подготвен да ги пречека десетиците илјади посетители и љубители на добра музика, вкусна храна и ладно пиво. Во координација со организаторот, со кого имаме потпишан меморандум за соработка, обезбедена е одлична музичка програма која ќе понуди незаборавна атмосфера за сите генерации. Како локална самоуправа ги преземаме сите неопходни мерки за обезбедување на беспрекорна хигиена, обезбедување на паркинг места, за што се грижат нашите јавни претпријатија. Локацијата на одржувањето е повторно во центарот на градот, каде што на штандовите ќе бидат представени шест пивари: Прилепска пиварница, Скопска пивара, Македонско пиво, Сараевско пиво, Митос и Пеја, со дваесетина видови на пиво. Водител ќе биде стендап комичарот Бојан Велевски. Она што е интересно за, она што е, да речем, старо ново за овој фестивал е тоа што се враќа она неофицијална, односно поофицијалната програма, продолжува забавата, значи тоа е нешто што се враќа, знам дека младите во градов тоа доста го сакаат и ми е навистина драго што ќе го има, значи по завршувањето на официјалната програма се сели забавата на камената бина, си знаете сите каде е камената бина, ќе има диџеј. Сѐ уште не знаеме кој, се утврдува тоа деновиве. Значи, буџетот е околу 100.000 евра вкупно, 1 милион денари се од општината, како што кажа градоначалникот, другите 5 милиони се обезбедени од фирми, спонзори кои што ќе бидат, нели, на бината ќе ги видите сите. Така да, отприлика е тоа, во тој буџет влегуваат и ѕвездите и целокупната организација од штандови, од обезбедување, од сѐ, буквално, значи, се потруди организаторот оваа година да, ете, со овие средства да обезбеди колку што може поквалитетна програма. За времето додека се одржува Пиво фестивалот, работното време ќе биде продолжено на сите угостителски објекти во градот.